Членки на граѓанското здружение Слоуфот Огражден од Босилово добија донација од приклучна механизација и опрема која ќе ја користат во извршување на земјоделските работи. Станува збор за донација од Евромакс за која граѓанското здружение аплицирало изминатиот период по повикот на компанијата, а набавени се од локални фирми. Се занимавам со земјоделие и това с компирус, пеперки, осе и многу ме е потребно и многу им фала за се. И мислам од ќе потребувам до крај на животот. Што конкретно добивте? Да не раче. Земјоделие со се, значи од пепер до бостан, до тутун, до пченка. Пошто пченка садиме повеќе декари, не беше неопходна таа машина. Че јас добиах култиватор и сум многу благодарна на Евромакс за донацијата, че ми беше многу потребна превдејќи се од механизацијен трактор имах, али култиватор немах. Одруженијето Слоуфот Огражден кажа дека нивна главна цел е осовременување на земјоделското производство, бидејќи без соодветна механизација тешко дека може да се зголемат приносите. Во основа и тоа е суштината, затоа што гледаме дека светски тренд е механизација на земјоделството, без механизирање, убаво механизирање на земјоделството не може да имаме и квалитетно земјоделство. Значи прво во основа е тоа, меѓутоа пак ќе повторам, второ е подигање на менталниот склоп на жените индивидуални фармерки за женско претприемништво, да си го најдат своето место во овој сектор, за да може сами да бидат да заработуваат. Представниците на Евромакс уште еднаш соопшти дека рударството може да коегзистира со земјоделството и затоа ќе бидат отворени за соработка со сите граѓански здруженија. Па ние силно веруваме дека рудникот, односно рударскиот комплекс може да коегзистира со земјоделието и тоа наше уверување сакаме да докажеме дека постои можност да помогнеме и ќе помагаме во наредниот период токму на земјоделското производство, за да сите овие граѓани од Струмичкиот регион да имаат подобар бенефит понатаму во нивниот живот. Приклучна механизација добија жени кои се занимаваат со земјоделство од населените места Еднокуќево, Иловица, Босилово, Ново Коњарево, Ново село и населеното место Самуилово.